Почитувани гледачи, денес 11.11.2021 година, а во нив подетално ќе ви информираме за се она што го одбележа денешниот ден. Следете не. Собраниската седница за гласање на доверба на владата никако да започне поради немање кворум. Иако беше закажана за во 11 часот, таа неколку пати се одложуваше со паузи на барање на опозицијата. До затварањето на вестите седницата не беше почната. Започна бушењето на тунелот на експресниот пат градско Прилеп. Тунелот е составен од две цевки и тоа тунел во правец кон Прилеп со должина од 139 метри и тунел кон градско со должина од 159 метри. Очекувањата се дека изградбата ќе биде завршена за една година. Ова влада покажа како посветено се работи на реализација на капиталните проекти кои се од суштинско значење за економскиот раст и развој на државата и подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Овој проект на кој се наоѓаме денеска е експресниот пат од градско кон Прилеп, поточно делницата Фариш-Дреново, еден од проектите што ние успеавме да го оживееме и да започнеме повторно да го градиме. Сакам да ги информирам сите граѓани од овој регион дека експресниот пат од градско кон Прилеп и на двете делници се гради со полна пара. Денеска со директорот и заменик директорот на јавното предпријатие за државни патишта се наоѓаме на увид на отпочнатото бушење на тунелот кон Прилеп како еден од најкарактеристичните објекти на оваа траса. Овде ќе се изградат две тунелски ленти, едната кон Прилеп, а другата кон градско. Изведувачот е комплетно мобилизиран и на располагање има сите потребни ресурси од кадар, работна сила, механизација и опрема и материјали за изведба на тунелите согласно динамиката за изградба. Очекуваме тунелот да биде готов кон средината на 22 година, а целиот овој експресен пат да биде готов кон средината на 23 година. Вредноста на изградбата на оваа делница од Дреново до Фаришка Клисура е 33,6 милиони евра. Крајниот рок е месец јули 23 година, но сите ние работиме заедно и нашите очекувања се дека може да стигне и порано од предвидениот рок. Исто така сакам да потенцирам дека силни градежни активности имаме на изградбата на патниот правец од градско кон Дреново и очекувам овој патен правец да го комплетираме исто така во јуни 23 година, така како што ветивме. Експресниот пат градско кон Прилеп е приоритет на владата. Тој има огромно економско значење и социјално значење за граѓаните од Пелагонискиот регион. Го ветивме и го исполнуваме нашето ветување за изградба на модерен и безбеден патен правец со огромни бенефити на целиот регион за побрза комуникација и за побезбеден сообраќај за сите граѓани. Мене исклучително ме радува и фактот што капиталните инвестиции продолжуваат да растат во текот на оваа година, посебно и во овој период, заради тоа што имаме и убав временски период, се уште не служи времето за да продолжиме со реализација на капиталните инвестиции. Затоа, ние ќе продолжиме да правиме максимален притисок, секаде каде што е возможно, да продолжат да растат капиталните инвестиции и повторно и оваа година да имаме силно ниво на капитални инвестиции во државата. Независно од политичката состојба, ниту еден капитален проект не е запрен. Напротив, сите се реализираат со силна динамика. Затоа ние продолжуваме со уште позасилено темпо, со нови проекти за граѓаните и просперитетна држава за сите нас. Советот на Општина Градско денеска ја одржа втората редовна седница. Едногласно советниците ги усвоија сите 20 точки на дневниот ред. Советот на Општина Градско денеска ја одржа втората седница на новоформираниот совет. По усвојувањето на дневниот ред, советниците едногласно го усвоија и записникот од првата седница на советот. Потоа,
Исто така едногласно, советниците ги усвоија и прифатија сите предлози за председатели и членови на следните комисии. Комисијата за јавни дејности, Комисија за урбанизам, комунални дејности и заштита на животна средина, Комисија за финансирање буџет и локален економски развој, Комисија за изготвување на програма за работа на Советот на Општина Градско, Комисија за еднакви можности помеѓу мажите и жените, Комисија за склучување на брак, Комисија за проценка и утврдување на надомест на штета од природни непогоди и други несреки и проценка на штета на полски имот, Комисија за меѓуопштинска и меѓународна соработка, Комисија за односи меѓу заедниците и Комисија за млади и спорт. Понатаму советниците исто така едногласно ги прифатија и следните предлози. Предлог кварталниот финансиски извештај за извршување на буџетот на Општина Градско за периодот од 1. јануари 2021 до 30. септември 2021. Предлог одлуката за измена на распоредот на средствата на буџетот за Општина Градско за 2021. Предлог планот на програми за развој за 2022. Предлог програма за уредување на градежно земјиште на подрачјето на Општина Градско за 2022. Предлог програма за одржување на јавна чистота во Општина Градско за 2022. Предлог програма за зимско одржување на локалните патишти и улици на подрачјето на Општина Градско за 2022. И предлог оперативниот план за заштита од снежни намети, лавини и луњи на Општина Градско за 2022. 19. Точка од дневниот ред беше разгледување на барања и поднесоци и овде советниците едногласно прифатија три барања, а последната точка од дневниот ред беше точката разно, на која имаше неколку конструктивни предлози. Градоначалникот на Општина Градско Киро Нацков денеска ги запозна советниците со финансиската состојба на Општина Градско. Во делот на записникот на прво предавање кој што беше направен, сакам да ви информирам дека сумата која што или салдото на бюджетска за сметка која што беше во тој момент е 1.081.712 денари. Значи, отприлика околу 1.100.000 денари имаше една бюджетска сметка кога беше направена како да кажам, при определувањето на градоначалничката функција. Значи да не, зошто го истакнувам? Го истакнувам затоа што беа споменувани различни суми, 2,9 милиони, 3 милиони, 4 милиони, 5 милиони, точната сума 1.081.712 милиони. Потоа, сакам да ви информирам нешто што спомна членот од Обштинската администрација, во делот на тоа што ние го нарекуваме ребаланс, иако не беше класичен ребаланс, сакам да ви информирам дека во предходниот буџет кога бил правен, не е предвидена сумата за организирање на локални избори. Иако сите знаеме дека 2021 година имаше локални избори, и од овие милион се додадуваат 710.000 денари за изборните активности. Значи, членови, заменици, членови, председатели, општински изборна комисија и така натаму, значи организирање на избори на територија на општина Градско локални избори чини 710.000 денари. Плюс, како што знаете, од 1. јануари со закон на влада, која што мораме да ја почитуваме, беше донесено дека локалната администрација треба да прима К-15. Значи, пак ја повторам, одлука на влада. Ние тоа мораме да го спроведеме, во кога се прави предходниот буџет, тоа не е предвидено. И во овој момент за К-15, за Обштинската администрација, сумата е 360.000 денари. Значи, овие 710 плюс 360, повторно доаѓаме до некоја бројка од 1 милион денари. Што значи дека овие 1 милион денари кои што ги има на сметка, ќе одат за овие две ставки, што ќе рече доаѓаме до, кажа, до понашки 0-0. Потоа, сакам да ви информирам за пет ситуации. Првата. Изградба на дел од улицата Илиндерска со атмосферска канализација во должина од 115 метри. Првата фаза, претпоставувам, знаете која е, од улицата горе до првата раскрсница. Сумата на тендерирањето е 3 милиони 180 хиляди денари и 100, или вака по-јасно да ви биде, 51 708 евра. Чини таа. Сумата треба да биде обезбедена од буџет на Обштина, односно од само финансирање. Таа, како што знаете, во саботата беше целосно завршена, сега треба да ни биде доставена сметка на плаќање. Некој предвидел дека тоа може да се само финансира, пари во буџетот нема. Долг 51 708 евра.
потоа. Значи сите средства овие треба да бидат исплатени од буџетот на општината Градско. Паникуј што ги немам, вака кажано по реално. Реконструкција на улица Панко Брашнаров и крак на улица Панко Брашнаров со атмосферска канализација. Тендерирано 2.8.299 денари. Заборавив, првата на првиот тендер има добиено Миковерц, овој Power Trade. Или вака појасно 32.655 евра. Исто, само финансирање, буџет на Општина Градско, средства немаме обезбедени, т.е. не се обезбедени. Треба да платиме пари што ги немаме. Изградба на дел од улица Староградска, крак 1, во Долноградско во должина од 210 метри. Добитник град во промет, вредност 1.026.401 денар или 16.689 евра. Исто, буџет на Општина Градско, само финансирање, пари кои што ги немаме, односно не се обезбедени. Инаку за оваа улица дополнително да ви кажам, таа е завршена, претпоставувам знаете, маја уште подобро, но сакам да ви информирам дека надзорот ја нема подпишено како завршна фаза, затоа што има многу забелешки во делот на лезината изградба. Неколку жители на Долноградско и самите има потврдено дека начинот на градба и на реализација не бил добар, инаку самиот надзор ја нема подпишено. Мислам дека треба да знаете. Исто така, предвидена е реконструкција на дел на локален пат Градско Поднес во должина од 138 метри. Тендерот го има добиено Power Trade, износот е 934.207 денари или 15.190 евра. Исто само финансирање, како и овие претходно што ги спомнав, односно пари од буџетот во 100%, пари кои што ги немаме. Е сега, има уште две ситуации. Изградба на дел од улица Староградска во должина од 220 метра, значи во Долноградско, ја има добиено град по промет, вредността е 1.060.330 денари или 17.355 евра. Ова е од Бирото за регионален развој, тука ние учествуваме, односно Општина Градско учества со 5%, или треба да бидат исплатени 53.367 денари од нашиот буџет. И уште една, која што се обезбедени средства од Бирото за регионален развој, кај што ние учествуваме со 10%, тоа е реконструкција на дел од Илинденска, тоа е втора и трета фаза, значи ова што во моментов почнува да се гради. Исто така, Миковерц го има добиено тендерот, вредноста без малку 4,5 милиони денари или 73.133 евра. Зошто се тоа ви го спомнувам? Се тоа ви го спомнувам заради моменталната финансиска состојба. Дел од овие работи треба да ги платиме, односно дел од овие финансиски средства треба да ги платиме во наредниот период, односно средства кои што ние ги немаме. Со ова претходно што ви спомнав, ние имаме ситуација 0-0. Ние во овој момент некаде со сите овие работи влегуваме во долгови од прилика околу 8 милиони денари и со сите други побарувања, вака грубо кажано, чисто да имате представа, ние имаме некој долг реален од околу 150 000 евра. Денеска во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе Кавадарци беше отворена изложба на скулптури од лаванда и друга диворастечка флора. Изложбата е организирана од Сдруженијето на граѓани Биовита. Целта на овој проект е спој на природните ресурси и уметниците. Со традиционални значење изработка на сапун, уметниците изкриираа скулптури, минијатури, кои го одговоруваат просторот со природен мирис на лаванда и имаат функција на разубавување на амбиентот, додавајќи му на сапунот уметничка вредност со специфично значење – традиција, природа, уметност.
Во централните вести одиме со информации за спортот. Ракометарите на Вардар го победија Тиквеш со 34-27. Кавадарчани не ги потресе овој пораз и со најголем оптимизам ке ги дочекаат средбите со Борец во Купот и со Радовиш во првенството. Вчера се одигра средбите од 10-тото коло во машката ракометна суперлига. Ракометарите на ГРК Тиквеш имаат тешко гостување во Скопје кај шампионот Вардар. Вардар беше голем фаворит, дотолку повеќе што бараше и рехабилитација за поразот од Еврофарм Пелистер 2 во предходното коло. Веќе на полувреме шампионот имаше предност од 18-13 и истата ја задржа до крајот за конечни 34-27. Со оглед на противникот, овој пораз нема да биде минус за тимот од Кавадарци, кој одигра добра и квалитетна средба. Дибиров со 11 погодоци беше најефикасен кај Вардар, а кај Тиквеш Симич и Темелковски постигнаа по 6, а Дрогришки и Стефанович по 5. Во останатите средби Скопје Струга 29-32, Радовиш Еврофарм Пелистер 2 24-29, Охрид Прилеп 33-21 и Бутел Металург 21-19. Денеска се игра дербито во кое ќе се сретнат првопласираниот Еврофарм Пелистер и третопласираниот тим на Пролет, кој заостанува 3 бода зад битолчани. Во следното коло Тиквеш ќе го пречека Радовиш во обидот да остане меѓу првите 6 на табелата. Еуроникел го пречекува Феникс. Кавадарчани ќе бидат посилни за Дубински, но и натаму без Самарџиски. Кошаркарите утре ќе го отворат седмото коло од првата македонска кошаркарска лига. Први, својот надпревар, утре петок, ќе го одиграат Работнички и ФМП. Во сабота својот надпревар ќе го одиграат гостивари ТФ-та. Во недела на програмата се две средби. Куманово го пречекува Кожув, а во Кавадарци Еуроникел ќе го нагости Феникс. Кавадарчани посакуваат да ја прекинат црната серија од 5 порази во низа. Тренерот Самарџиев ќе го има повратникот Дубински во составот, но и натаму не може да смета на Предраг Самарџиски. Средбата Еуроникел Феникс се игра во недела во салата Јасмин со почеток од 19 часот и 30 минути. Поради настапите во АБА 2 лигата, средбите Ангели МЗТ и МЗТ 2 Пелистер ќе се одиграат во вторник на 16 ноември. Одиме и со информации за тоа какво време не очекува. Сончево со мала домерена облачност предпладне, по одделни котлини со појава на магла и значителна ниска облачност. Температура во интервал од 1 до 14 степени. Почитувани гледачи, ги следевте централните вести на КТВ телевизија. Останете со остатокот на нашата програма и имајте убави мигови.